Младите социјалдемократи денеска ја одбележаа 172-та годишнина од смртта на Кирил Пејчиновиќ. Прво го посетија неговото вечно почивалиште во село Лешок, а потоа положија цвеќе пред споменикот во паркот кај музичкото училиште. Секој народ раѓа поединци кои со сета своја прогресивност и со личниот пример го придвижуваат тој народ напред. Токму такво е делото на отец Кирил. Отец Кирил живеел во многу тешко време за македонскиот народ и за сите народности кои живееле на овие простори. Неговите зборови кои ги запишал во неговите монументални дела и ден денес се повеќе од актуелни и свежи. Отец Кирил Пејчиновиќ многу не задолжил и како народ и како држава, особено како млада генерација кои денес живееме на овие простори. Ова е трета година како социјалдемократската младина го одбележува овој ден. Ги повикаа граѓаните од следната година настанот да биде помасовен, оти како што велат, овој македонски просветителски автор тоа го заслужува.